Тувани, финансиската дупка од 3,5 милиони евра од изборната кампања на ВМРО-ДПМН и после 9 месеци од парламентарните избори зјае отворена. Да ги подсетиме граѓаните. Сите трошоци на партиите, направени за време на кампањата, се покриваат исклучиво преку посебна наменска сметка. Согласно изборниот законик, откако на таа наменска сметка ќе легнат парите од буџетот за изборите, партиите се должни да ги затворат овие изборни сметки. Министерството за финансии на ВМРО-ДПМН, како и на другите политички партии, им ги префрлило средствата на 31 октомври 2011 година, што значи дека овие наменски изборни сметки морале да бидат затворени уште пред 5 месеци. Ниту еден официјален представник, а најмалку најодговорните, председателот и генералниот секретар на ВМРО-ДПМН не соопштуваат како законски ќе го покријат долгот од 3,5 милиони евра, пари што ВМРО-ДПМН ги потроши за својата изборна кампања. Груевски оваа црна дупка ја нарекува долг кон одредени правни лица кои треба да се регулира. СДСМ бара одговор од Груевски. Кога и како ќе се регулира овој долг ако рокот е веќе изминат? ВМРО-ДПМН не ги објавува донаторите на својата официјална веб страница, а крајниот законски рок за ова измина на 31 март оваа година. И после цела недела од овој рок, јавноста не знае кој, како и колку пари му донирал на ВМРО-ДПМН за нивната кампања. На ваков начин, премиерот дрско и безобразно порачува дека за него и неговата партија законите не важат. Најповиканиот, наместо да ги почитува, тој најбрутално ги крши законите во Република Македонија. Да подсетиме, на Љубе Бошковски му е изречена максимална затворска казна за 100.000 евра во случајот кампања, а кампањата на ВМРО-ДПМН е тежи 3,5 милиони непокриени и неоправдани евра, но за тоа се уште никој не одговарал. Надлежните државни институции не смеат ни да помислат, а камоли да превземат нешто. СДСМ бара расчистување на овој случај и ги повикува државните институции по службена должност да покренат кривични пријави против одговорните лица во ВМРО-ДПМН. Ако тоа не биде сторено во најбрз можен рок, ќе бидеме приморани ние да ги иницираме потребните кривични постапки. Ви благодарам.